Все има почеток и крај. Така е. Се во оваа наша животна драма има свој почеток, заплет и расплет. На крајот завесата паѓа. Утре на сцената стапуваат некои нови глумци. По што ќе го паметите Груевски? Па нема баш по нешто паметно. Не верувам дека нешто паметно направил. Тој како организатор голем беше патриот за нашата Македонија. Не разбираш ли? Разбирам. А, така. И затоа ја никој пат нема да го заборам тој човек. Тој ми бил на душа. Ја по ништо не го нес. Сам по негативи. И што беше толку негативно? Поима нема, али важно гледам, тресет глупости некои. Ќе правам ова, ќе правам она, ништо не правам. По многу убави работи, право да ти кажам искрено. Еве, прво овде ка улица ја направи. Площа да гледам. Сега стварно има критика тука за овие споменици, не се на купо доколу, меѓутоа... Чичко Груевски рече дека ќе поднесе оставка. По што ќе го памтите? О, по спомениците. Еве, пример, Галиите, мислам, нека малце беа безвезни, али другото е окей. А, не знам се, не знам, не е ова за мене. По екстерно? Ако сагате, прашате ме тип за вечер или нешто за спортлеф. Као диктатор. Од каде сега ова? Е, па... Еден од многуте. Сичко, ти од шарените да не си? Не, од никој. Најдобар лидер што постои во Македонија и што ќе постои. Е, најдобар лидер, ама изгуби на локални избори катастрофа. Ама доби 20 пати, еднаш изгуби. Не, 10 пати доби. 10, ле. Изгуби од Бејли, од Вуйковци, од Чичковци, од надвор. Не изгуби сега Бејли е крив за се. Да, точно. И че не го сакате Бејли изгледа? Не, не. Никој не сакам од надвор, си ги сакам само своите луѓе во Македонија што живеат. Ах, тој Бејли. И оние во дик ич не го сакаат. По што ќе го паметите Груевски? Имав двајца студенти, по тоа што не плаќаа за автобуски карти, што ги намали партиципацијата од 200 па на 400 евра. А искрено ви кажам, само полоши работи. Што направил Никола Груевски за 10 години? Многу. Најмногу ми се свиѓа Скопје. 2014-та изградено, направено, што сите овие што се бунеа, сега си влегува во зградите, си станаа министри таму, си се наместија и не им чинеше ова, не ми чини, она, не ми чини. Испадна се убаво. Ништо не смеат ни да срушат, ни да се напрат. Шо испадна убаво во театарот, доле вода има? Вода ќе има. Па убаво ако има вода. Ако нема вода, ќе изумреме сите, шо? Ама вода има во зградата, бе, господи. Зградата, зградата ќе си дотераат, пумпи ќе си уклучат, ќе си ги исклучат, ќе ми даде зелка. Замисли кај тебе во подрум да ти се појави вода. Има, има. Белинбегово, Зеленико, Марино, Мралино, носто се под вода. Значи и ти си како Скопје 2014, да, вода во подрум. Скопје, не, да, нека има. Лошо беше. Некако наместо да идеме напред, само идеме во надолна линија. Лошо беше, дефинитивно 11 години живеевме во мрак. Да почнеме од децава млади што се селуваат, па натак. Па нешто направи, нешто не направи. Улици направи, споменети, даде пари, добрите, тоа е. Медиумски, тие 10 години како беше покриено? Медиумски, зависи на кој медиуми, за кој медиуми зборуваме. Ако зборуваме за тие што беа наклонети кон него, беше покриено само он. Да, иначе... Не беше ни медиумите, катастрофа. Патишта многу градеше вамо и тоа ми остана во сеќавање. А пензија се зголеми за овие години? Да, Груевски дека беше се зголеми, сега е намалија. Сега, ако не натераат на 67 години, ќе изумреме сите, нема ни пензија да добиеме. А нешто барем добро, однака? Една... Добро, добро, у почеток, да, почна добро да речам, ама после веќе скршнаат патот. Не е тоа што го обетјаваа на почеток. Мислам дека Букурешт беше едно големо разочарување. Дали не не примија во НАТО и после тргна колата како да, што тргна. Па он не ни сакаше нити да влеземе во Европска унија, нити во НАТО. Немаше да прави тоа што го правеше ако влезевме во Европа. Груевски во 2006 година дојде на власт како технократ, успешен министер за трговија и финансии, а уживаше подршка од младите луѓе, студентите и бизнисмените. 10 години подоцна. На негова страна останаа пензионерите и луѓето во доцните средни возрасти. Сите останати, вклучително и албанската популација, му го свртеа грбот. Тој ви донесе екстерно тестирање. Ви се допадна тоа? Не, за тоа не можам да се согласам дека ми се допадна.
Али еве се укинаа со новата власт и така ето. Тоа е едното од новите нешто што ми се свиѓаат кај новите. Во екстерно ќе опаметите? О, да. Е, да, као најлошите образовни реформи што ги внесува. Немаше ни еден полоши до сега. Се чини дека во лошите образовни реформи беше почетокот на крајот. Екстерното, средношколците, студентскиот пленум, илјадниците студенти, хонорарците, сите тие излегоа на улица и почна да се тресе владата како кула од карти. Груевски не сакаше да попушти, играше тврдо, се скара со странците, а тие му истопорија бомби од кои немаше спас. Ке ви биде ли сега жал оставка ќе поднесе? Ке ви биде жал? Па искрено да. Искрено да ви кажам да. Некоја солзичка ќе капне ли за Груевски? Абе нема што да капне, ние сме стари луѓе, ние скапале солзите. Да, како човек. Ќе ви биде ли жал за Груевски? Да. Многу? Многу. Ќе ви биде ли жал што ќе се поднесе остав? Апсолутно не. Апсолутно не. Изгледа, вие сте му лут на Груевски? Не, не сум. Јас сум само овој е правичен. И мислам дека не направи ништо добро, него едноставно Македонија ја врати многу назад. Солза ви гледам на окото. Ветара дува многу, а години си дошли на своје. И така. Ја помислав дека солзата е за Груевски. Абе, остае таа работа, молим те, баш ми е брига кој ќе буде. Идината ќе покаже дали и тој ќе падне во заборав како Црвенковски, Георгиевски, Костов и Бучковски, или може би ќе дојде ден кога ќе викаме, абе он и не бил толку лош. Факт е дека во негово време Скопје го промени ликот. На почеток се чувствува амбициите да се направи нешто на економски план, но исто така факт е дека по 2011 година Груевски реши да земе се во свои раце и да си ја моделира државата и демократијата по собствен терк. Факт е дека безмалку 10 пати победуваше на избори, но исто така факт е дека ги партизираше институциите како да се негова лична собственост. Ја мислам дека нема да беа прифатат оставката. Не, мислам дека нема да беа прифатат. Он ќе инсистира оставка, они ќе му викат, не, бате коле од да си остане. Терај података. Да видиш да не веруваш, ама здрави живи до 23 декември, па се ќе ни стане јасно. Како и да е, Македонија го има шестиот премиер, кој има амбиција да стане регионален обединувач и македонски евро-НАТО внесувач. Животот продолжува, судовите и затворите се полнат, неизвестноста за многу луѓе е се поголема и поголема.